Пријатели, добар ден и добре дојдовте во уште едно издание и рубрика Прашање и одговори со Јосиф. Моето име, како и што најавив, е Јосиф Дамјанов. Денеска ќе одговараме на пет прашања. Вкупно има 10, но издвоив пет затоа што сакам да одвоиме време и да дадеме поголема вредност за луѓето кои што ги поставија тие прашања и сметам дека поголем дел од вас ќе најдат вредност и ќе ги интересира. За сите кои што сѐ уште можеби лутате како тоа да го направите и како да ги поставите прашањата, може да го направите на профилите на социјалните мрежи. Инстаграм е мрежата на која што најактивно го правиме тоа и кај што има најголема интеракција, но се разбира тука и Facebook, Snapchat, може да го користите и хаштагот AskJosif, без разлика на која социјална мрежа тоа најмногу го правите. Како и да е, за да дадеме повеќе време на прашањата, ќе одиме веднаш со првото прашање, Јовановски, кој што вели дали диетата по крвна група е најдобра или мислиш дека е некоја друга. Даниел, прво, ја не сум човекот кој што ги поставува стандардите и кажува ово е добро, ова е најдобро, ова не е добро. Напротив, само учам од поупатени луѓе, истражувам и донесувам некакви заклучоци и споделувам тоа што јас го знам. Диетата по крвна група, она што јас го знам за тоа е дека е добра, е здрава, но логиката дека ако ти си нулта крвна група, а користиш диета за крвна група А, повторно нема да ти направи разлика, затоа што во основа сите диети по крвна група, без разлика која крвна група се, се добри и здрави и секако ќе ти донесат резултат. А тоа дали е најдобра, треба ти да си одлучиш, од причина што можеби за, јас не ја користам, можеби за тебе ќе биде најдобра, затоа што најдобро ќе ти се уклопи во секојдневието. Така да, барај одговор на тоа дали одреден начин на исхрана тебе ќе ти даде резултат најдобар во енергија, во здравје, во добар изглед и дали ќе ти се уклопи во секојдневието, односно дали ќе ти одзема премногу време и премногу енергија и напор за ти да го следиш тој одреден режим на исхрана или диета, како што ја нарекуваш. Така да, немам ја да ти кажам дали е нешто најдобро или не е, тоа ти треба да си го одредиш на себе, но у секој случај имам палец нагоре за диетата по крвна група.